И добро в тебе още едно видео на Show Games каналът. По днешното видео ние ги играме Minecraft преживуване. Да. Minecraft преживуване. Па можем да започнем, аз мислам. Само не спуна нова дървото сега. Не знам какво да слизам, а да не добивам fall damage. Ма имам идея, ама не знам дали ти успям да е погода мава водата овде. Ти успям 100%. Да. Иначе взедох и бонус чест. Да. И няма един турч. Добра. Не ни е важен турч, парно. Да имаме бонус чест и дърво се и се, що овде ще имаме. Отколко един турч. Совия си те работи, можем да направим да го направим той турч. Търчете не се толкова. Па да започнем. Най-първен играм во най-новият Snapshot за 1.11 версия. И да, можем да започнем. Нава му ги почнем да одим. По-тежко се троши храна, бидейки сме воен най-северзия и плюс имаме много храна, па така да можем и да спринтаме. Ей, заяци. О, какви. Ти знай какво ке видела преживуване. И за спарно ке види отлично. Иначе ова преживуване. What the fuck? Пирамида. На самият почеток пирамида. Шо? Ти мене ме заебаваш? На самият почеток наявахме пирамида. Ова е най-доброто преживуване. Пуща ако има ванна диаманти. Или нещо така. Нема мораме да бараме диаманти пъти. Да, ке ни трябват иначе диаманти. Ако бела не снема мърваме, ама още от самия почеток ке бидиме с диаманти. Имаме емералд и някои глупости, кои може да ке ни бидат потребни. Имаме два голд хорс армори. Па и исто сме и в 11 версия можем да найдем и голден апл. Еве, айрон! Ова е отлично! И енчентмент... Шо ова? Енчентмент бук. Curse of Vanishing. Некой нов... Нещо ново го е най-си. Не знам, първ път слушам за тоа. Но ова е стварно фантастично. На самия почеток да найдеме пирамида. Що се случва ова? А, да не заборам TNT да го вземам. Стварно ова, що се случва с ова? TNT иначе ке не биде потребен. Па зато го вземам. Ама на самия почеток да найдеме пирамида. Ова е стварно фантастично. Можем и да изживеем в пирамида, но... Аз мислам не. Ще направим някоя по-уба кутя. Стварно ва фантастично. Иначе някоя по-бара си тебе висит с... Еве ви го сила, прекопирайте го. Позирайте го видеото, па. Прекопирайте го. Отива, стварно е фантастично. И това не е мала някаква пустина, или там се завършват, там гледам вода или вода. Ама стварно! На самия почеток наявахме пирамида. Готово. Да.
Ja vele ova preživuvanje izlegva sekoj petok. Da, sekoj petok izlegva. Или пак сабота, не знам. Но знам дека ќе излегва овие дена. Овие дена. Петок или сабота. Ова е фантастично нешто. Бунар. Најдовме бунар. Уште што ќе најдеме? Не знам ни аз уште што ќе најдеме веќе. Сто работи. Ама на самиот почеток ни почнат и не бевме, најдовме пирамида. Што е стварно чудно. Не че ми залечи на пирамида, оти стварно изгледа како пирамида, но не е пирамида. What the fuck? Дали е она село? Ова е најдобар сид. Земете го овој сид. Па ако има и Blacksmith? И то големо село. Па ако има и Blacksmith? Ова е одлично. Нема поќе збор да има. Најдоброто преживување ќе започнеме. Ако нема Blacksmith, имаме вакви со книги, книжари. Можеме му земеме книги. Исто така има и Beetroot негде, мислам. А дали има картограф? Ти не се надаваш, бегај. Ќе го го видиме. Оти Торнс 2, не. Оти Librarian дават книги, джентани книги. Па да видиме кој шо има. Еве го. Исто ачивмент. Не знам за што служи. Сега е додан. А може да има и картограф. Се права карти. Тоа ќе биде фантастично ако има и картограф. Ама изгледа нема. Сепак јас ова и Вилидж Вага ги гостам. Еве! Картографер! Ова е картографер! Најдовме картографер! Лајбрариен ова е. Ова е шуа. Уште еден! Наскоро ќе одиме во данџени. Наскоро ќе одиме во данџени. Паѓа, но и колку шо гледам. Ова е фантастично. Падна ној. Ние најдовме пирамида и село. Ова е одлично. А најмногу ме чуди шо е вакво ово овде. Оти гледам има и Coarse Dirt. Дали го заприметивте тоа не знам. Ама има и Coarse Dirt и се има. Само да не почне да не напајат чудовиште, да ние се скриеме во некоја куќа. А, пример. Ова овде ќе се скриеме. Е, овде има некој. А, двајца. Librarian кој права Tones 2 и овој Leather Walker кој права глупост. Да, иначе јас нема ништа правам, ќе прескипам овој дел тоа што е ноќта. Пак се видиме наутро. Да, еве се раздени сега. Да започнеме за тоа време, дури беше ноќ, јас видел за што служи оваа книга. И таа служи за кога ќе умриш, да ти се исполнат итемите, што ги имаш во себе. Така да тоа не е добро, но сега ние ќе излеземе надвор и да видиме како е. Добив ачивмент. Да, ден е супер е.
Значи играм на нормал. Да знаете. Ке, вака, аз овде ке направам еден чест и ке изликам координатите. Не во ова куќа, во која бе. Во ова овде. Ке направам еден чест и ке изликам координатите. И тука нека ми стојат работ... некои работи, за да не ги изгубам ако умрам случайно оти. Ова книгата е опасна стварно. Им... јас пеќи во чест. Стварно. Добрако. Ево овде ке јас там работите вака. Ке... Само ја ке носам само пик и ова. И секира. И малку храна ке земам. Аве два бреда. Па... Ајде трниме понатаму во авантура. Мала, па ќе се вратиме тука. Сега најпрвен да најдеме место за каде што ќе правиме куќата. Иначе таму беше таја пирамидата, колку што се сеќавам. Да, таму беше. Негде. Ево уште скелетони горат. Иначе во пустина најтешко е. Оти најмногу животни се створват. Животни. Е многу монстери. И најтешко е да се преживи. Да, овде негде. Онде е. Таја пирамида. Но ние затоа сега оти таму бевме. Сега ние затоа ќе продолжиме во овој правец ваму. Па... ќе видиме како е. Надам. Иначе, не треба фармаме шугар кейн за да направиме full enchantment table, бидејќи имаме онде оние книжарите да ги речам и оттам можеме да земеме книги од тие полиците. Па и ако имаме silk touch можеме директно искршиме, не трошиме вуд. Ма не е важно, вуд може да изфармаме и то многу. WTF. Ова е најдобриот сид. Онде ни е нашето село. Овде ни е пирамидата, овде има ухтено село. Обовезно земете го овој свет. Еве ви координатите. Запамтете си ги и... земете го вака, јас овде ќе изликам координатите и ќе одам понатаму. Опа. Ова е стварно фантастично нешто. Има и Blacksmith! Добре! Има Blacksmith сега. Има и битшут, кој не помни нешто многу храна. Ова е фантастично, а најдовме инсто ние и многу картографи, па така да поќе не ни требаат картографи. Да видиме шо има дијаманти нешто. Добро е! Обсидијан, айрон пик и оклоп малко. Ова е стварно фантастично нешто. И земам овие печките. А вака, сам да не поставам обсидијан, па после не можам да ослушам. Ево уште еден картограф. Многу често, колку шо гледам, се спомнат овие картографите во селата. Но, јас не ќам толку често се спомнат, ој ти сварно преописе. Да, преописе. Тие. Картограф. И оти овде е ова како бридж. Колко е чумно. Селаните имат правено бридж. Инако вака ви се надрет патоите по 11. Исто така и по 11. Оре, како е ова. Ова е фантастично. Најубав сид до сега шо го имаме. Шо го имам играно до сега, ово е најдобриот сид.
ако найдеме още нещо, спарнува. Лелова, чекай, ова не много сега, мовия претикал се да гледа. Те сега. Оп, се е падна. Що е най-чудно, на един свет мой, що го имам, има някой баг, не знам дали е то сега до снапшот от още нов, ама има един баг за кога има се спълна и со 5 блока шугаркейн. Що стварно първ път гледам да се створва со 5 блока шугаркейн. Ева овде мислам со 4 овай. Да, е со 4 има. Овде. Не, со 3 овай. И овай со 3. Ама овде мислам со 4 има. Или не е. А на много места найдов со 5. Да, овай со 4. 2, 3, 4. Гледате? И овай овде со 4. Тоа е много чудно. Ето не го на село тока што бехме. Па да видиме како е. Овде малко по край река найдеме шипс. Па да вземе волна за ума да преспиеме. Да не чекаме поминва нота. Оти досадно е така да чекаш. Ай, надам да продължиме. Колко шо гледам ова како мало острово е, кај што го развива и на вода, река. Тоа е чудно, ево още еден со 4 блока. Ева шип. Како шо реков, може да најдеме шип. И то во ова селото, јас не ги видов. Јај, ќе вземе питко. Оти по-бързо ги убиваме. Така да исто и така добиваме и храна от чипс. Е точно 3 колко шо ни трябват. За кревет. Така е. Чекай, спе да вземем малко. Не знам дали... Ти не ми трябва да си дой. Ке му ги взимам морковите вака. Му ги соберам. Гервец. Јас мислам дека е доволно намам да надиме. Много да не се изгубиме. Ама му не са и темите. А не и крави. Но крави на всек де видов и таму кај нас има. Тие што се кажа кај нашето село, ти ги чуваме за фарма правење. Треба два дрва. Па, ајде направиме. Крафтинг тейбл. Што поставиме, ќе направиме кревет. Само поврзуваме ни се спонат мобој. Лака бед. Але, не спиеме. Пред да се спонат мобој. И кокошки. Исто така и кокошки видов. Кај нас таму. Кај нашето село. Да, иначе други ден ќе излезим и мова на преживување.